Добро вечер, драги гледачи. Вие сте со програмата на Телевизија Плюс. Останете со нас за да го проследите дневникот во првиот ден од работната недела. Студенти со урбанистички визии за Команово. Училиштето Христијан Карпош го прослави патронатот. Кошаркарски клуб Команово со убедлива победа над Пелистер. 12 трудови за можно урбанистичко уредување на Команово денеска беа презентирани од студентите на Архитектонскиот факултет во Скопје. Оваа промоција на изработените проекти од студентите е резултат на 3-месечна соработка на факултетот со секторот за урбанизам во општина Команово. Студенти на Архитектонскиот факултет во Скопје денеска ги презентираа своите идеи и проекти за урбанистички развој на Куманово во наредниот 10-годишен период. Оваа задача студентите ја добиле по предметот урбанистичко обликување, а преку своите 12 трудови се обиделе да го стават Куманово во мапата на културни, спортски, зелени градови, престолнина на млади, град за креативната класа. Под креативната класа подразбираме индивидуалци кои се занимаваат со професии кои со иновации, креирање на нови решенија и така натаму. И го ги привлекуваме во Куманово, бидејќи тоа има неколку карактеристики кои им одговараат. Тука е локацијата близко до Скопје, тоа што Куманово веќе има голема културна као инфраструктура од аспект на театри и така натаму, па и некоја историја. Ниската конкуренција во однос на Скопје, затоа што креативната класа е моментално во Скопје, ниската конкуренција овозможува за развивање на нови идеи полесно. И третото би било последното дека е мултиетнички град, што го прави отворен за сите да можат да бидат дел од тоа, значи нема никакви граници за останатите. Денешната презентација во која се вклучени студентите од 9-тиот семестар е резултат на 3-месечната соработка на Архитектонскиот факултет со секторот за урбанизам во општина Куманово. Едни проекти што работеа на тема полицентричност, знаеме дека нашите градови се централизирани, имаат по еден градски центар и целото загушување на градот всушност настанува поради тоа. Тие ги разработуваат тие идеи на правење на центри кои меѓу себе се поврзуваат, а со тоа се овозможува и некаков поинаков начин на движење во градот. Урбанистичкото планирање е многу сложен процес и јас би била најзадоволна доколку сите овие нивни идеи можат да бидат применети. Меѓутоа, ние живееме во еден град кој што има старо структурално јадро, живееме во еден град кој што нема голема финансиска моќ, живееме во еден град кој што е пренатрпан со автомобилите и нерегулиран сообраќаен метеж, така да искрено се надевам и ние во изготвување на идна планска документација, бидејќи ни предстои еден тежок период на Општина Куманово изготвување на нов генерален урбанистички план, максимално ќе се потрудиме сите нивни идеи да ги имплементираме во самиот генерален урбанистички план, бидејќи тој како основен документ за урбаниот развој на една градска средина е точка од каде ќе потекнат потоа изготвување на детални урбанистички планови и секако нивна реализација. Од локалната самоуправа посочуваа дека ќе се трудат дел од идеите на студентите да бидат имплементирани во новиот генерален урбанистички план на Куманово, кој што допрва ќе се изготвува. Во текот на минатата недела, царинските службеници спречија обид за кримчарење дрога и стока. Открија 3 царински измами при што привремено се задржани пари, оружје и муниција, цигари, возило со бункери, делови за возила, тестови за бременост и облека, информираат од Царинската управа на Република Македонија. 2 таблети екстази и 1,5 грама марихуана биле откриени од царинските службеници на граничниот премин Табановце при контрола на шведски автомобил, со кој за излез од државата се пријавиле 2 шведски државјани. Таблетите екстази биле пронајдени во паричник сместен помеѓу предните седишта, додека марихуаната била пронајдена во зипер кесичка сместена во кутивче од тутун за жвакање, која се наоѓала на патосот кај задните седишта. На граничниот премин Табановце автопат привремено бил задржан италијански автомобил во кој биле откриени специјално подготвени бункери наменети за кријумчарење стока. Автомобил
Самуилот бил пријавен за излез од државата, а управуван од албански државјанин, имено со вадање на задната клупа од горе наведеното возило и отварање на страничните тапацири од десната и од левата страна, царинарниците пронашле две специјално направени електронски брави и две празни шуплини излепени со текстилен материјал за кримчарење на стока. Против возачот е отпочната соодветна постапка. Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ денеска обвини дека локалната самоуправа веќе со месеци не превзема ништо за спроведување со енормната загаденост на воздухот во Команово. Повеќе за оваа тема од изјавата на Никола Перович од УМС. Барем една мерка Зоран Дамјановски да понудеше. Квалитетот на воздухот викендот беше загрижувачки лош. Во петокот нивото на PM10 честичките беше 250. Во саботата 490, за вчера да достигне 680. Тоа значи десетици пати повеќе од максимално дозволената граница. Почитувани, Куманово со месеци наназад редовно е еден од најзагадените градови во Балканскиот регион. Неодговорната власт на СДСМ во Куманово и градоначалникот Дамјановски молчат и не превземаат ништо. Нив никаде ги нема. Тие свесно го минимизираат овој проблем, иако кумановци се трујат, а се поголем е бројот на пријавени граѓани со тешки респираторни проблеми, а за жал и тешки последици по нивното здравје и зголемена смртност. Дамјановски и СДСМ не излегува се ниту една мерка или еден предлог за решавање на овој проблем. Токму тие се најотговорни за ваквите состојби во Куманово. Тие не подигнаа ниту една нова зелена површина во градското подрачје. Дозволија цело Куманово да се претвори во депонија. Кумуваа на урбанистички и сообраќаен хаос во градот. Тие направија само фиктивна гасификација за лични и тесно партиски бизнис интереси од која граѓаните немаат никаква корист. Прашањето е дали доколку здравјето беше бизнис од кој Дамјановски и СДСМ ќе може да профитират, досега ќе излезе со барем еден проект. Граѓаните на Куманово видоа дека СДСМ и Дамјановски не се интересираат за нивното здравје. Граѓаните видоа дека тие ниту знаат, ниту сакаат да се справат со овој проблем. Граѓаните за ваквото неодговорно работење ќе ги казнат и СДСМ и Зоран Дамјановски на следните избори. Биќе се уверија дека единствено што ги интересира е само голиот бизнис и ништо друго. На обвинувањето од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, Обштина Куманово одговори дека Обштинскиот штаб за заштита и спасување формираше работна група составена од представници на повеќе сектори од Обштината, јавни предпријатија, установи и невладени организации со цел да се анализираат случувањата од состојбата со загадување на воздух во Обштина Куманово и да се дадат препораки до градоначалникот и Советот на Обштина за превземање одредени мерки и политики кои на подолг временски период ќе допринесат за спречување и намалување на загаденоста на воздухот. Овие препораки ќе бидат презентирани пред пошироката јавност и истата ќе може да се вклучи активно со свои сугестии и предлози за дополнување или измена на мерките стои во сообштенијето на Општина Куманово. Да не се распродаваат македонските национални интереси, да се стави линија до каде може да се оди и да се поништат сите договори, се прашањата за кои се залага се Македонскиот национален совет Македониум. Од Советот бараат враќање на Уставот од 1991 година, како испроведување на попис во државата. Политичките партии не може да ги распродаваат македонските национални интереси, смета се Македонскиот национален совет Македониум, кој неодамна беше формиран од македонци од државата, но и диаспората, воглавно луѓе кои се залагаат за македонското прашање. За председател е избран Страшко Олумчев, а членови се Нестор Огинар, Ристо Поповски, Ангелина Маркус и многу други. Недозволиво е албанскиот политички фактор во Македонија да оди на консултација во Тирана, да се враќа во Македонија со веќе однапред донесена платформа со постулати од Призренската лига и да бара редефинирање на државата, да бара двојазичност и така натаму, а да одбива да учествува на попис и на сите побитни одлуки донесени во државата. Од тие причини
Ние сметаме дека во овој момент потребно е единство на македонскиот народ и затоа, како се Македонски национален совет, како Македониум, пристапивме кон обединување на сите македонски здруженија, организации, политички партии во едно, за да се преко едно јавно истапување да се зацртаат и изнесат македонските црвени линии, до каде може да се оди. Председателот на Советот нагласи дека законската регулатива му дозволува на председателот на државата да карикира и изнесува работи кои се однесуваат за мандатот за формирање на нова влада. Додаде дека тој не може да лицитира со бројот на гласови во собранието и да кажува кој ќе собере 61 пратеник, тој ќе го земе мандатот. Што се однесува до Груевски и до Зоран Заев, можам да им кажам само следното. Како председател на Семакедонскиот национален совет, јаста порака упатувам и до едниот и до другиот. Ги ставија своите подписи на Пржино. Пржинските договори се анекс, додаток на рамковниот договор. Значи, и ова што го направија со последните избори во декември 2016, не може да биде признаено како регуларно од причина што не е направен попис во Македонија. Од Советот бараат испроведување попис на населението во Македонија за да се знае точната бројка на гласови. Не може 90.000 флуктуирачки гласови од Косово да гласат во ист момент и на Косово, да гласат и во Македонија и со тоа да диктират темпо на уредување на политика на државата и на составување на влади и така натаму. Семакедонскиот национален совет бара и враќање на уставот од 1991 година, како и поништување на сите останати договори. Според најновата одлука на регулаторната комисија за енергетика на Македонија, од вечерва по полноќ малопродажните цени на нафтените деривати согласно методологијата за формирање на цените ќе се зголемат во просек за 0,43%. Цените на евро супер БС95 и на евро дизел се зголемуваат за 0,50 денари по литар во однос на цените утврдени со одлуката од пред две недели. И со тоа малопродажната цена на евро супер БС95 изнесува 66,50 денари, а цената на евро дизел изнесува 53 денари по литар. Малопродажната цена на евро супер БС98 не се менува, односно останува на исто ниво, односно изнесува 68,50 денари по литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се зголемува за 1 денар, во однос на цената утврдена со одлуката од пред две недели, и цената изнесува 42 денари за литар. Продажната цена на мазотот се намалува за 0,68 денари во однос на цената утврдена со одлуката од 23 јануари и со тоа цената изнесува 27 денари. Со богата културно-уметничка програма во основното училиште Христијан Карпош во населбата Перо Чичо денеска беше одбележан патрониот празник. Основното училиште Христијан Тодоровски Карпош во населбата Перо Чичо денеска одбележа 58 години постоење. Присутните имаа можност да проследат богата културно-уметничка програма која ја подготвиле учениците заедно со наставниците. Директорката Лидија Костиќ истакна дека се горди што нивното училиште го носи името на козјачкиот херој. Горди сме што секоја година пригодно одбележуваме. Оваа година приредбата е под мото «Детскиот свет», каде што нашите ученици за под менторство на наставниците подготвија убава програма. За прв пат оваа година прикажуваме и соработка со други институции кои носат име на Карпош. Културно-уметничко друштво Карпош е наш гост и ќе ни биде гост со една точка, значи ќе ни ја збогати приредбата. Костиќ посочи за позитивните резултати кои што ги имаат последниве години. Горди сме со проектите кои ги работиме, горди сме со резултатите кои се видливи, значи проект МИО, сега работиме преко Еразмус Плюс, нов проект, значи каде што има размена на ученици и наставници со други, со 7 други држави во Европа. Проектот МИО продолжува преку обука на вработени за одржување на училишни објекти, добивме опрема, добивме зимско кампување на ученици,
резултат на соработка со МИОС е и прозорците заменети на целото крило и на подрумскиот дел. На манифестацијата присуствуваа представници од општината, секторот за образование, советот, училиштата, родители и бројни ученици. Училиштето Христијан Карпош го посетуваат 1236 ученици, со тоа истото е најбројно во општината. Професорот по хармоника Светлана Трајковска ќе го замени местото со Ивана Андоновска-Свилар на позицијата директор во Основното музичко училиште Панче Пешев. Смената доаѓа по завршување на мандатот на досегашниот директор, а Трајковска била единствениот кандидат пријавен на конкурсот од секторот за образование при Општина Команово. Во меѓувреме е променет статусот на училиштето, со што е укината пречката за формирање паралелка со албански наставен јазик. Се очекува со почеток на следната учебна година да започне се одвива настава во паралелка на албански јазик. Измената е направена во секторот за образование во општина Команово, од каде вчера била упатена до Министерството за образование и каде исто така треба да биде усвоена. Во музичкото училиште Панче Пешев моментално околу 50 ученици албанци настава следат на македонски јазик. Кошаркарскиот клуб Команово впиша нова победа во домашниот шампионат, откако викендов на гостински терен го совлада составот на Пелистер од Битола. Следниот меч во рамките на првата лига на македонската кошарка, Комановци го играат на домашен терен против составот на Фени Индустри. Кошаркарите на Куманово викендов го совладаа составот на Пелистер во рамките на 11-тото коло од првата машка кошаркарска лига на Македонија со резултат 81-64. Синобелите во мечот влегоа како фаворити, а својата улога ја оправдаа уште од стартот на надпреварот. Освен изравнувањето од 4-4 на почетокот од средбата, останатиот дел помина во предност за Кумановци. Првата четвртина направија солидна предност со резултат 24-15, а рутински го одигра и целото прво полувреме, кое заврши со резултат 38-30 во корисни избраниците на Србиновски. Ништо ново и по кратката пауза, добриот ритм на Кумановци продолжи и во третиот дел од средбата, која заврши со резултат 58-42, за да во последниот дел кошаркарите на Куманово целосно издоминираат и впишат нова победа против составот на Пелистер. Најдобар со дабл-дабл ефект од 20 поени и 10 скокови беше Данило Мијатович, исто толку поени реализираше и Димитар Караджовски, а со двоцифрен број поени заврши мечот и за капитенот Марјан Јанески, кој реализираше 13 поени. Во составот на домаќините пак со 15 поени најефикасен беше Никола Талевски. Ова е седма победа за составот на Марјан Србиновски во рамките на домашниот шампионат, а мечот следува по службениот пораз од минатиот викенд поради суспензијата која македонската кошаркарска репрезентација ја додели на КГ Куманово поради неисплатени долгови. Но откако недоразбирањата беа надминати, надпреварувањата продолжија. Следниот надпревар во рамките на домашното првенство Кумановци го играат на домашен терен викендов против составот на Фени Индустри, додека во рамките на Биболигата во среда гостуваат кај Печ на Косово. Времето денеска во Куманово беше сончево со услови за повремен дожд, а дуваше североисточен ветер. Максималната температура изнесуваше 13 степени, а минималната 3. За утре метролозите најавуваат локализирани врнежи од дожд, а ке дува источен ветер. Дневната температура ќе достигне до 9 степени, додека утринската ќе се намали до 0 степени Целзиусови. Драги гледачи, за денес толку. Ви благодарам на вниманието и имајте пријатна вечер.